Делчево повторно ќе трча за здрав живот. По повод патрониот празник на градот Свети Кирил и Методи на 28 мај во Делчево, за втори пат ќе се одржи уличната трка, чии што организатори годинава се Сдруженијето на граѓани Драма со Делчево, а со работници се Сдруженијето на македонски селеници Рефрамо од Швајцарија и Општина Делчево. Целта на оваа трка е да биде традиционална, значи секоја година да организираме. Друга цел е значи да ги запознаеме младите и да ја подигнеме свеста исто како на младите, така и на повозрастните, дека време е веќе да поведат сметка за својот здрав живот. Значи, бидејќи во поново време значи, се појавиа доста срцевите заболувања, значи, деформитетите кај младите на работниот столб, депресијата, исто така. Сето тоа значи влие на начинот на живот, а еден од, да не речам лековите, е спортувањето. Трката е наменета за сите граѓани на Општина Делчево, но и граѓани од другите општини од Македонија, од сите возрасти. Поделена е во неколку категории, но најголема масовност и годинава се очекува од учениците. Значи, трката е поделена во категории, значи во 10 категории, од најмладите, од 7 годишна возраст, до највозрастните, значи. Значи, учениците се поделени по одделенија, како гимназијалците, додека возрастните над 18 години има женска трка, која е 2,5 км, и машка трка 5 км. Исто така има и за сениори или пензионери, така да ги наречеме, та 1200 метра, значи одење, брзо одење, трчање, кој како може. Основното училиште Ванчо Прке и активот по физичко и здравствено образование, како и училиштеот спортски клуб Шампион Делчево, ќе даде масовна подршка на овој проект, на оваа манифестација. Се надеваме дека наши деца ќе ги подготвиме добро за трката, се надеваме дека ќе имаме победници, дека ќе имаме освоено највисоко одличие. И од и ова и наредната година мислам дека ќе се формира и атлетски клуб во склоп на основното училиште Ванчо Праки и училиштеот спортски клуб Шампион Делчево, бидејќи ние нашите секции во оваа дисциплина во овој спорт атлетиката постигнуваат врвни резултати. Мислиме дека и оваа трка, оваа манифестација ќе биде еден пострек за младите да се бават со атлетиката и да постигнуваат одлични резултати. За најдобрите учесници во сите категории ќе бидат доделени медали и награди. Стартот и целта на трката ќе бидат на улицата Никола Јонко Вапцаров, која поминува покрај основното општинско училиште Ванчо Прке. За прв пат трката беше одржана на 24 мај 2015 година, каде што имаше пријавено околу 550 учесници од сите возрасти.